југоисточниот регион ќе има две модуларни ковид болници. Почна поставувањето на овие времени објекти во Струмица и Гевгелија. Минатата недела почнаа подготвителните работи во Струмица за после неколку денови да се работи на регионалниот ковид центар во Гевгелија. До крајот на наредната недела се очекува да пристигне и опремата која веќе е набавена од Министерството за здравство. Односно со конструкцијата на ковид болницата, Гевгелијската општа болница се стекнува со еден капацитет во кој што значително подобро ни дава можност да се справиме со пандемијата од COVID-19. Што подразбира дека на некој начин ќе се намалат и гужвите, ќе има подобра диагностика и по потреба ќе се сместуваат во самата болница, односно во стационарот на ковид болницата. Модуларната болница ќе заземе површина од 400 метри квадратни со дел наменет за подготовки на персоналот со заштитна опрема, оддел за прием на пациенти каде ќе се зема бриз и ќе се изведуваат тестови за коронавирусот и согласно резултатите ќе се упатуваат пациентите дали треба да останат во ковид стационарниот центар или на друго специјалистичко лекување во болницата. Се надевам дека во пресвет на зимскиот период, во пресвет на разни други вируси, како што е и грипот и друго, граѓаните на општината Гевгелија на време ја добиваат ова модуларна болница, така да мислам дека ќе им биде возможен на медицинскиот персонал и на менеджментот во општа болница Гевгелија полесно да ги менеджираат работите и состојбите со COVID-19. Освен Гевгелија и Струмица, уште 14 општини во државата ќе добијат вакви ковид центри кои што ќе функционираат како регионален ковид. Гевгелија во моментов го покрива и регионот на Богданци и Дојран.